Цела година инвалидот Далибор Станковски од Елчево има големи проблеми. Живее на 9-ти кат, а лифтот таму долго не работи. Поради ова, Далибор е принуден на карантин најдолго од сите. Секое симнување и качување за него е невозможно без туѓа помош. Јас сега треба да викам, еден дечко да спуштиме надвор и поличките. Да спадне, а час турица треба да ми износат. Тешко е, но... Никој не ги интересира тоа, но... Сите бегаат од него. За маките на Далибор сведочат сите соседи, но помалку или повеќе проблемот со расипаниот лифт ги засега и нив. Ми се си плаштаме пред време, значи јас сум платила за региона за 6 месеци унапред. А лифтот во тие 6 месеци нека работил, пола работил, пола не. Дека Далибор да собере едногодишен дополнителен стаж на проблеми, апелите и интервенциите за поправка на лифтот биле речиси секојдневни. Вчера да се јави Славчо, има едно дугме заглавено, да си го одглави дугмето, знае како и ќе го ќе работи лифтот. Велат луѓето тука што се дека лифтот целиот бил расипан, има поголем дефект, не било само за дугмето. Па како беа некле луѓето там? Нема што дечко, од понеделник ќе бидеме, понеделник или вторник ќе бидат луѓето там. Освен овие, дефектниот лифт на Далибор му донесе уште поголеми проблеми, бидејќи тој се подготвува за нова операција, по која со лифтот во дефект е невозможно да се врати дома на закрепнување. Дали конечно одговорните ќе сватат за колку голем проблем станува збор е неизвестно, но на нивниот апел се придружува и останатиот дел од јавноста. Далибор време и можности за чекање нема.